знам, од многу мали така со музиката и ја сакавме, да продолжиме со тоа на професионален план. И за тоа се запишавме, тоа беше првата работа за што се запишавме во музичко. Јас на контрабас. Да? Да. Ја на гитара во музичко. Јас свирам на тромбон, музичко да, иначе гитара свирам у бендот. Хайдаут, значи јас сум гитаристот од Хайдаут. Па Петорица. Петорица две гитари. Да. Па ова не е организација од музичкото, сепак имавме помош од самото школа. Ние ова идејата ни дојде на часот по МТЗ, мир, толеранција и заштита. Работевме за хумано за такви ствари и као музичари решивме да помогнеме да направиме нешто интересно што ќе биде како журка. Да. Значи има и други нашето школа се организира со класика исто така коментарен, али сакавме нешто поинтересно што ќе привлече повеќе млади луѓе на наша возрастни малце постари. Па решивме вака со бендовите да спремиме нешто како хуманитарен концерт. Спремавме гаражи, секој посебно се организираше денес кога дојдовме. Ние сме иначе добри другари сите бендови во школа. Така се знаевме кој да свириме и света. Имавме претходно планови за како да свириме и за се ова што се случува, ама дека хуманитарен баш ќе биде првака, многу е добро и таа жена најдовме, ја најдов едни наши другарки исто од музичкото училиште. И така спонтано беше што ни заедно се споивме со нив и во иста цел спремивме концерт и тоа. Да, и би било убаво и да се продолжи ова, да, и како музичко, ние представници од музичко и ова се случува највеќе од Илија Николовски Луи, има помош и од Црвен Крст и од сите. Па да се соберат доста пари што средства веќе. Па да. Што е можно повеќе и ако дојдат многу луѓе би било многу убаво. Јас како член од Хајдаут ќе кажам дека се надевам многу понатака дека ќе тргнеме по убав пат и дека ќе може да добро сега во Македонија малку помалку е застапено како рок, ама се надевам дека ќе биде многу повеќе ќе се разграниме како рок музичари, ќе не има и ќе има многу свирки, се надевам. А македонски бенд, што ќе биде. Сега не може како и бенд. Македонски? Да. Супер Хикс, Леби Сол. Смат. Смат, добро, кој како.